сѐ повеќе станува актуелен Дојран за време на викендите и во зимскиот период. За градот кој се вели дека преку зима спие, а во лето е центар за забава, веќе не е така. Рестораните, хотелите сѐ полни со посетители, а се подготвуваат и нови туристички понуди кои ќе привлечат голем број на наши, па и странски туристи и надвор од летната сезона, вели градоначалникот на општина Дојран, Анго Ангов. Значи, да, во текот на зимниот период имаме намален број на туристи, меѓутоа сѐ поактуелен е Дојран за време на викендите и одредени туристички капацитети кои ги исполнуваат условите се полнат за време на викендите. Значи, нашите ресторани и нашите други содржини кои што ги нудиме како туристички центар стануваат сѐ поатрактивни, така да имаме зголемен опсег на сезоната. Ние како локална самоуправа работиме на дополнителни содржини кои што ќе донесат и многу повеќе гости надвор од летната сезона. За таа цел беше формирано и новото јавно претпријатие, кое што започна да работи од оваа година, од претходната година, се извинувам, и затоа се спремаат нови туристички понуди, нови туристички содржини кои што ќе овозможат и привлекување на поголем број на странски туристи, како домашни, така и странски. Од веќе започнавме и некои нови туристички понуди кои што се спремни и спотови кои што ќе се промовираат на одредени странски пазари кои што би требале да бидат доста атрактивни за странските туристи, посебно од регионот, како што се Бугарија, Србија и соседните држави. Иако станува збор за зимски период, Дојран сепак го посетуваат туристи, како нашите, така и туристи надвор од земјава, вели Милчо, кој е сопственик на хотел. Да, за разлика од претходните години, случајот што беше со корона, со ковидот, за разлика од тој период и сегашниот, нормално дека има посетеност, претежно викендите се во Дојран, обичните денови има, али не толку. Па има, претежно Бугари имаме за викендите, наши од Македонија, Србија има, што поминуваат преку Дојран, престојуваат ден-два. Во моментот тие повеќе. Така. Али има и наши гости доволно Македонија. Градот Дојран има свои убавини и во зима. Преубавата гледка на Дојранското езеро, тесните улички низ градот, симпатичните викендички и брегот на езерото со риболовци се синонимот за ова мало езерско градче.